Денес се наоѓаме во Градско Балдовци, на една од 50 локации кои што треба да бидат уредени со зелени површини, хортикултурно, со канделабри, летниковци и со друга урбана опрема. Градско Балдовци е една од локациите кои што треба да бидат уредени. Дополнителни локации кои што треба да бидат уредени се Сачево, Попчево, Дабиле, Добрејци и се преговара уште со неколку населени места. Тоа е заедно со тимот со кој што го работиме овој проект, заедно со луѓето од населените места и се надевам дека ќе дојдеме до разбирање и ќе уредиме уште неколку населени места. Исто така, уредување ќе имаме и во градот Струмица, каде што претежно ќе бидат уредени дворовите пред станбените згради. Тоа го правиме заедно во согласност со претседателите на кукните совети. На некој начин и самата идеја, иницијатива дојде од самите граѓани и така заедно со нив ги уредуваме нивните дворови, поставуваме летниковци, канти, канделабри, патеки од бекатон, каде што имаме потреба осветлуваме, што значи нивните дворови ги уредуваме, ги приспособуваме како некои мали паркчиња. Се надевам дека оваа иницијатива ќе произлезе и од други станбени згради, ќе дојдат информациите до општина Струмица, ќе произлеземе во пресрет, бидејќи имаме простор уште за уредување уште за неколку локации. Исто така ќе имаме уредување и на најмалку две локации кои што ќе бидат со детски игралишта, детско игралиште кој што ќе има справи, играчки, а ќе има и една фитнес зона кој што ќе биде стационирана во градскиот парк и сметам дека овие 50 локации ќе бидат едно пријатно место за сите граѓани на општина Струмица. Денес го пуштаме во употреба ова мало по простор катче за одмор и рекреација на граѓаните од село Градско Балдовци, во кое ќе има инсталирано дел од опрема, од урбана опрема, од клупи за седење, канти за отпадоци и летниковец. Барањето беше од нас граѓаните, а беше прифатено од градоначалникот и од општина Струмица, па во таа прилика користам да се заблагодарам на градоначалникот Зоран Заев и на Советот на општина Струмица, што излегоа во барање на нашите граѓани. Иначе, ова катче претставува мал дел во една поголема целина која се наоѓа овде во центарот на село Градско Балдовци. Тука во непосредна близина е Централното основно училиште Никола Вапцаров. Тука е спортско-рекреативен центар кој е осветлен и навечер се користи за играње на мал фудбал, ракомет и кошарка. Тука е културниот дом, а од скоро време и ова дел од овој објект ќе биде преуреден во клуб на пензионерите. Така да, ова ќе претставува една целина во која ќе уживаат сите граѓани од цела популација во селото, почнувајќи од децата, па пензионерите и сите други. Тука ние, наравно, нема да застанеме, во иднина ќе бараме. Наше следно барање до година ќе биде уредување, целосно уредување на културниот дом, а позади имаме една поголема парцела во која ќе направиме еден поголем парк како шеталиште и за најмладите со разни детски реквизити. Јавното претпријатие Комуналец од Струмица е одговорно за реализација на овој проект. Вкупната површина која треба да се озелени изнесува околу 10.000 метра квадратни. За секоја зелена површина се изработени проекти со хортикултурно решение, во кои се направени избор на хортикултурни садници, а исто така направени избор и на сезонско цвеќе кое што треба да се засади на овие зелени површини. При изработката на проектите, главно значење имаше желбата на граѓаните и исто така и потребите на граѓаните, за да се направат добри места, пријатни места за релаксација и одмор за граѓаните кои живеат во близина на овие локации.